Еден од предзнаците на Судниот ден е честата појава на земјотреси. Честата појава на земјотреси означува нивно сѐ почесто, потрајно и пообемно појавување пред настапувањето на последниот час. Земјотресите се јавуваат или како милост кон умметот заради бришење на нивните лоши дела, како што стои во хадисот на Ебу Муса ел-Еш'ари, радијаллаху анху, дека Аллаховиот пејгамбер, саллаллаху алејхи ве селлем, рекол: „Мојот уммет е помилуван уммет, кој нема да биде казнуван на ахиретот, туку ќе биде казнуван на дуњалукот со убиства, земјотреси и искушенија.“ Хадисот го пренесува Ебу Давуд. Земјотресите се јавуваат или како казна за луѓето, штом ќе се прошири безредието меѓу нив. Тогаш земјотресите се јавуваат како казна и санкција за нив. Од Ебу Хурейре, радијаллаху анху, се пренесува дека Аллаховиот пејгамбер, саллаллаху алејхи ве селлем, рекол: „Нема да настапи последниот час, сѐ додека не исчезне знаењето и не се зголемат земјотресите.“ Хадисот го пренесува имам Бухари.